да се мијам или да продолжам да спијам. Ако не се лажам, таму би требало да не чека колешката Мирослава Брнс. Добро утро, колега. Мирослава, добро утро. Мирослава е еден од младите репортери, новинари на Слободен печат, кој што е едно од најактивните, да кажам, и продуктивна во своите дневни текстови кои што ги носи во Слободниот печат и во печатеното, а потоа и во дигиталните изданија на платформите. Мирослава, сабајде, сакав да поразговараме за да те прашам како изгледа да си новинар во време на корони, домашни изолации, во време кога редакциите се десеткувани, особено на печатените изданија, каде што не се бараве, ние мораме да се нацртаме во студијата пред камерите колку толку, но вие кои што не морате, како изгледа да се биде новинар во време на корона? Најнапред благодарам за поканата да бидам дел од утрински брифинг и да споделам малку од моето искуство во целата ситуација од почетокот на пандемијата. Да одговорам на прашањето, динамиката со која што ја покриваме темата за коронавирусот и ние во печатените изданија е навистина силна во текот на сиве овие изминати месеци. И за мене како новинар, што има задача да ги следи дневните извештаи, болничките капацитети, најновите медикаменти, законски прописи, измени, но и проблемите со кои што се соочуваат граѓаните во здравствените лавиринти, навистина овој период е професионално многу ангажиран. Сега се согласувам да, дека ние и покрај тоа што мора да ги следиме мерките за предпазливост и да се заштитиме од коронавирусот, сепак исто така мора да обезбедиме и навремена и точна информација, и тоа честопати значи повторно излегување на терен, во болниците, контакти со извори. Меѓутоа, социјалните мрежи за мене периодов станаа многу добар, брз и ефективен механизам преку кој што граѓаните кои што имаат некоја информација или потреба ме контактираат, со мене споделуваат некои сознанија, индици, и тоа ми е од огромна помош за да можам потоа да ги проверам и од други извори. Тоа се однесува и да ги класираме во јавност. Тоа се однесува на граѓаните. Што правиме со изворите на информациите, ова што велиш, кој што мора да се проверат и така, дали се тие навикнати разни инстанции од кои што бараш информации, дали се тие навикнати да комуницираат по социјални мрежи и по други дигитални платформи? Да. Онаа динамика на дневни интервјуа и лични средби е малку намалена. Нема кафиња, нема кафиња. Нема кафиња, нема средби во канцелари. Меѓутоа, информативниот аспект воопшто не трпи поради тоа. Можам да кажам да, дека имам една добра, солидна база на извори и контакти од секторот на здравството, со кој што сме во постојана телефонска комуникација. Здравствените власти се транспарентни и брзи за комуникација и тоа навистина ми ја олеснува работата. Сакав да додадам дека многу ме радува што неколку наши текстови во Слободен печат придонесоа и за промени во обштеството кога станува збор за коронавирусот. Во смисла? Па, например, минатата недела, Министерството за внатрешни работи, по мојот објавен текст, дека во еден град од внатрешноста се употребуваат несоодветни и лажни тестови за коронавирусот, веднаш реагираше и изврши претрес во домовите на тие лица кои што ги спроведувале тие незаконски активности и ги одзема нелегалните тоа, тестови. Ако не се лажам, беше во прашање Виница или така нешто, Источна Македонија негде? Да, точно. Така беше, да. А оваа конкретна информација ја добив по телефон од извор со кого што разговаравме за нешто сосема трето. Да. Така е тоа. И јас, откако ја слушнав оваа информација, заборавив за што разговарам со тој извор и се фокусирав специјално на оваа информација. Добро. Значи, многу е важна и новинарската проценка. Така е, Мирослава. Добро, во ред, ова према надвор ми е јасно како успеваш да го направиш, како се справуваме сите помалку со
на сличен начин со тоа, значи многу социјални платформи, телефонски разговори, зумови и така натаму, избегнување на директни средби. Како работите внатре во редакцијата? Како е тој синџер на уредувачка, да кажам, продуктивност и тој процес како е направен? Бидејќи предпоставувам дека и редакцијата веќе не работи со секојдневно физичко присуство на вас, новинарите, уредниците и така натаму. Да, меѓутоа, сите ние сме долги години, би рекла, се познаваме. Имаме многу добра комуникација, имаме групи во кои што комуницираме, однапред ги споделуваме нашите идеи. И тој еден, таа би рекла, тоа наши, тие наши предходни релации, на вистина знаеме дека сме поврзани, иако не сме физички присутни. Денешниот текст е посветен на, во Слободен печат, на тоа дека матичните лекари имаат проблеми, велиш, не знаат како и кому да препишат фавира. Тоа е овој новиот флек кој што би требало да стигне деновиве во Македонија. А приказката ти е именно превземена од изјавите за утрински брифинг која колешката Елизабета Спасеновска вчера ги водеше со главниот човек на Агенцијата за лекови Малмет. Што е содржината, што е пораката од текстот? За оние кои што нема да го прочитаат или да ги натереме да го прочитаат. Македонија ќе увезе лек, фавипавир. Меѓутоа, матичните лекари се уште очекуваат насоки од здравствените власти како и кому да го препишуваат. Има еден, би рекла, проблематичен аспект, а тоа е дека овој лек се препишува во раната или средната фаза од лекувањето со коронавирусот, а ние во Македонија ќе го имаме во болниците, каде што знаеме дека се лекуваат луѓе во подоцнежната фаза од заразата, со малку потешки симптоми, и ние го, би рекла, проблематизираме толку, туку го поставуваме прашањето зошто ни е потребен овој лек таму, кога поголем резултат ќе даде, доколку се дава во првичната фаза од лекувањето, и тоа го потврдуваат во мојот текст и лекари, професори на медицинскиот факултет, меѓу кои доктор Никола Пановски. Мирослава, јас се повеќе забележувам, може би тоа било секогаш така и сега да бидам искрен, тоа го забележувам бидејќи во Слободен печат од предизвестно време до авторите на текстовите, на повеќето текстови се објават и фотографии. Гледам многу женски фотографии, значи колешки кои што работат во новинарството, дури би рекол сега да не го проверувам импресимот, меѓутоа веројатно две третини од новинарите во Македонија се жени, што е секако добро, што мислам дека не се рефлектира во уредувачките состави на медиумите, но тоа е друга тема. Како е да се прави кариера, па дури од овој аспект за кој што разговараме во македонските медиуми, ти си помлада, но веќе си доволно години во новинарството за да може би имаш и за тоа став. Како е да си биде жена и да се работи во новинарство во Македонија? Никогаш не сум размислувала на оваа тема. Не ги делам, не мислам дека постои некоја разлика меѓу жените и мажите во новинарството. Тоа е мој личен став. Јас навистина многу ја сакам нашата работа. Многу ми се допаѓа тоа што секој ден кога ќе се разбудиш не знаеш што те чека. Деновите не се никаква патерна. Секој следен ден и информација представува нешто ново. И мене тоа ме движи. Не размислувам дали сум, дека сум жена или дека ми е потешко или полесно поради тоа. Добро, еве, да те прашам за крај. Што ти е сонот кој што сакаш да го оствариш во новинарството? Па, мене ми е најважно нашата работа да предизвикува обштествени промени таму каде што е потребно. Значи, да детектираме слабости, најдобро намерно, кои потоа ќе бидат исправени, а да бидат во интерес на јавноста. Да, тоа е дефиницијата на новинарството како професија која работи во и за јавниот интерес. Мирослава Брнс, ти благодарам за овој утрински разговор. Мислам дека може би ќе загрееме и некои помлади луѓе да
се определат за оваа наша инаку велат умирачка професија, професија во која што и се бројни деновите со оглед на тоа што денеска е доволно да имате Facebook профил и да мислите дека сте новинар. Да, се сетив сега на една на нешто што го прочитав. Новинарството ќе ве убие, ама ќе бидете жив додека сте во него. Така е. Мислава Бурнс, Бурнс, нели? Тоа се пишува така на македонски, инаку би требало да е Бурнс. Благодарам за овој утрински разговор. Наша колешка, еден од помладите репортери, новинари на нашиот најугледен, највлијателен и најтиражен дневен вестник Слободен печат. Благодарам, Мирослава.